Итна оставка од советникот Герасим Гриовски, но и од градоначалникот Звонко Пеќевски побараа од ОК на ВМРО-ДПМНЕ Берово. Советникот СДСМ Берово, Гриовски Герасим, фатен со марихуана во сопствената дискотека. Дали има барем малку морална одговорност тој и неговиот градоначалник Пеќевски да поднесат оставка и одговорност, се прашуваат граѓаните на Берово. Истакнаа од ОК на ВМРО-ДПМНЕ Берово. Оставка од Гриовски побара и Драган Ковачки, носител на изборната единица број 3 од ВМРО-ДПМНЕ. Апсолутна поддршка и за Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Берово, оставка и од градоначалникот, и од советникот во општина Берово, меѓутоа и одговорност и од Ковачевски и од Сања Лукаревска. Тие мора да се произнесат за случајот кога нивен советник е фатен на лице место како дистрибуира дрога помеѓу младите, значи ја трујат младината. И ова не е начин како да се задржат младите. За ова мора да има одговорност. И после 24, односно после 8 мај, јас ви ветувам дека ќе има одговорност за оваа работа. Случајот на јавноста и стана познат вчера, откако МВР издаде соопштение. Одделот за криминалистичка полиција при ОВР Берово, Управата за јавни приходи и Државниот пазарен инспекторат беше извршена акциска контрола во простории на правно лице, угостителски објект од Берово во тек на работно време, а при преглед кај ГГ, управител и сопственик на објектот, пронајдена е и одземена марихуана. Стои во соопштението од МВР.